По Илинденското восстание, кога настана една исклучително тешка ситуација за македонскиот народ, кога раните се уште крвареа и запалените домови се уште чадеа, требаше да се остане сред народот, да се поврати довербата кон идеологијата на внатрешната македонска револуционерна организација за продолжување на борбата за слобода. Prvi je beše, to je
Ceko, idi i proveri da nima neko tursko kuće oko Livata. Dobro jutro, Jovane. O, dobro jutro, Vojvodo. Povelete. Dosta navori. Daj ga što lovite. Vojvodo, vi idete od daleku, umorni ste, a sigurno i gladni. Pa... Ste ovih malce vole razovrije za kačamak. Prostite, ama drugo nema me tuka. Ovi osmalinite ne ograbuva dok gola koža majka ta nivna. Tuku, Vojvodo, što patve nanese vam u po ovakvo vreme. A bre, Jovane, loši raboti slušaj me za malešivijata. Pa, dojdav me da vidim i čujem što se slučiva. Чухме, много пако сви прави овој турски гад. Туку одни паре знаеме да се чуваме. Нас повеќе не загрижуваат нашите христијани, што им служат на осмалиите како шпиони. Море има и такви, Војводо, што душата би си ја продали на дјаволот, а не на турчинот. Душата ни ја извади овие турци крвопијци, мајмице им нивна. Даноци, беглоци, десетоци, уште што ли не ке измислят за да не ограбат? Ајде само тоа да е. Ами на ќерките и на жените на Валија. Уф, ана и сана. А пак кога ќе дојдат тука, се распиштуваат како селени. Море коковчиња печени, масло, се што имам морам на софра да изнесам. Некој ме наклеветил Војводо дека сум примал комити и дојдоа. Ме врзаа за онаа дрво таму, ме тепаа и со газија ја попрскаа колибат и запалија. Децата едва ми ја изгаснаа. Туку да појадеме и додиме, долг пат не чека. Треба да одиме во селото Русиново. Доста навори, дај го качамакот. Ајде, стануваме. Ај се здравје, Војводо, и нека ве чува Господ. Станете со здравје, чувајте се.
Povelete, brađa, povelete. Шо има, брадјавка? Мера беше ги. Бев поздрава и сретна в комите. Чинам и некој големец беше со ни. На кога ти дава, брадјавка? Збрвай прво. Чинам дека правецот им беше село Русиново. Е, машала, машала, брадјавка. Војводо, што вака овде? Чувме си ги мешат прсте в раковисите, па дојдохме да видиме. Како овде ти дадимо? Што да ти кажам, Војводо? Врховистите почнаа да ги мешаат прстите и овде. Нашите селани до сега се единствени, но се плашам некој да не се премисли. Голема пропаганда вршат врховистите, Војводо. Ајде, послужете се. Ови ми е внукичката, Војводо. Брача, маскирот, разгледа се, отидат навам. Thank you.
За Македонија! Ninje i prisno i vo vjeki vjekov.